Тоа е една реконструкција, тоест уредување на училишниот двор со бетонски блокови, со финансиски средства добиени од блок дотација за наменски потреби во вредност од 1 милион 341 илјада 309 денари. Потоа имаме изградено во централното училиште еден парапетен зид, исто така со бетонски блокови во висина од 94 илјади. Во самото училиште извршивме реконструкција на електричната инсталација во 24 училници. Горди сме на тоа, затоа што тука придонесовме да се зголеми безбедноста на учениците, а воедно да имаме и непречено одвивање на информатичката технологија, бидејќи ако во минатиот период оспособивме од еден во осум кабинети, сега имаме оспособено од еден 12 кабинети информатички да функционираат. Бидејќи станува збор за една зграда од 1920 година, долг период немаше извршено санација во истото училиште и нормално за подобрување на условите за работа и овде извршивме реконструкција на санитарните јазли со висина од 789 илјади денари. Исто така тука имаме менување на подовите со ламинати во училниците, каде што имаше големо задоволство од страна на сите вработени, како и од страна на учениците. Имаме местење на дограма, на нова дограма, тоест прозорци и врати од ПВЦ профили и имаме направено спуштени тавани во истото училиште. Друго овде што ни беше на повидок за да го извршиме, сега во фаза ни е предмер пресметката за хортикултурното уредување на самиот двор, кој што треба да биде и тој исто така закитен со еден училишен детски полигон, како и менување на целата ограда. Повторно кажувам, за придонесување на безбедноста на самите ученици.